Почитувани гледачи, еве ме во студиото на наша ТВ со една единствена цел да ве пренесам на Ламанш да ги проследите и вие доживувањата на нашиот пливачки маратонец Игор Димовски, кој во понеделникот токму на 2 август на големиот Илинден го преплива страшниот канал, би рекол Ламанш, Ламанш кој е предизвик за сите маратонци пливачи. Инаку тој беше четвртиот наш маратонец што успеа да ја преплива делницата, што ги дели Англија и Франција, да ги скроти, што би се рекло, водите на Ламанш и така да влезе во големата историја на овој канал, бидејќи таму има две асоцијации и се испишани имињата на сите оние, а ги има околу 3000 што успеале да го препливаат Ламанш, а се обиделе близу 10.000, но оние 7.000 не успеале. Самиот овој податок говори најубаво колку е тешко да се преплива Ламанш. Игор Димовски успеа, но да се подсетиме и на оние што пред него го препливаа каналот и на некој начин и донесоа слава и почит на нашата држава, на нашиот спорт. Нико Нестор беше првиот на 9. септември 1959 година го преплива каналот, а 10 години подоцна на истиот датум и Јатина Бојаджи беше меѓу првите жени што успеа да го преплива Ламанш. Тогаш тие плива од францускиот кон англискиот брег. Потоа Томи Стефановски минатата година го преплива Ламанш, но од Англија кон Франција, а во понеделникот истото тоа го стори и Игор Димовски. Сега ни се слика, ќе се подсетиме, ќе видиме како изгледаше неговото пливање и колку маки доси тој Ламанш канал кој реков е предизвик за пливачите, но исто така тој испишува една убава страница во спортската историја на секој маратонец, на секој оној што ќе успее да го преплива Ламанш. Ова е Довер, градот кој е најблиску од британскиот брег до Франција и затоа е тука секога живо, многу фреквентно место. Навечер можевме да видиме тука покрај пристаништето паркирани по 30 на трајлери чека за превоз со бродовите кон францускиот брег, некој доаѓа од таму, па се одмара овде и така постојано беше живо и постојано имаше што да се види таму на брегот. Ова е пристаништето, градено со два дока и обично тука маратонците се подготвуваат и тренираат да ја почувствуваат водата. Исто тоа се слуши со Игор Димовски, веднаш кога стигнавме, минатиот петок, не можеше да издржи, па тој влезе во водата која беше некаде околу 16 степени, а ова се другите маратонци следниот ден снимени во саботата и во неделата некои како се подготвуваат. Инаку во терминот меѓу 1 август и 8 август имаше пријавено 50 на маратонци за пливање, а прв на таа листа беше нашиот Игор Димовски и тој требаше да биде следен од капетанот Ленси Орам, син на Майк Орам. Майк Орам е еден од најискусните мореплловци тука. Тој е човек кој 40 години и повеќе ги води маратонците, па по неговите стапки тргна и неговиот син, така што бевме убедени дека ќе имаме навистина еден добар водич тука на водите на Ламанш, пливајки од овде, од брегот на Англија кон Франција. Инаку Довер е град со околу 40.000 жители, има неколку хотели, главно во него се сместуваат минувачите, а се сместуваат и маратонците, зашто тука им е најблиску морето за тренинг и тука гледате водата е мирна, но таму зад оние зидини е веќе нешто друго, таму е морето разбрането, таму човек кога ќе уплови со брод или кајче, едноставно
ќе се наеж и го фаќа страф и си поставува прашање зошто овие луѓе си поигруваат со својата судбина, мислам, на маратонците, оние што решаваат да го препливаат Ла-Манш. Ова е тврдината над Довер, а феве и нашата екипа, го гледате Игор Димовски во друштво со доктор Емил Угриновски. Тука беше и Патрик Поповски во име на општината Карпош, која беше покровител на сиот овој проект. Тука беше и сопругата Снежана, а синчината, нормално, на Игор Димовски, Иво Јован и Матео останаа дома. Иво Јован, значи, има две имења, и Матео го очекува исходот, едниот има 7 години, тој повеќе разбира, значи, од она што го очекуваше неговиот татко, а потоа и што го постигна, додека малечкиот до прва ќе дознае за она што направил на тој 2. август 2010 година неговиот татко. Ова е јахтинг клубот, стациониран веднаш тука на брегот. Тоа е место каде што се среќава оној джет сет, монденскиот свет, од Довер, тука доаѓаат и од Лондон, особено кога има некои прослави посветени на Ла-Манш и воопшто на британската морнарица. Да кажам дека токму од овој брег во текот на Втората светска војна испловија сојузничките бродови кон Франција, кон Кале. И тука има еден споменик посветен на загинатите англиски војници кај Данкирк и кај Кале. Тоа ги подсетува младите генерации на оние ужаси што ги донесе Втората светска војна. А ужасен е, Бога ми, Ла-Манш, вака кога ќе се намурти времето. Тука има голема фреквенција од бродови, постојано влегува, излегува од пристаништето по 2-3 брода, најмногу на компанијата Sea France. Имаше и други бродови, имаше и товарни преку океански, некој од нив ќе ги видиме во текот на оваа репортажа. Ова беше прошетка, смирување пред настапот. Овие кадри се снимени во Довер во саботата и неделата. Стартот беше во понеделникот, инако имаше доста дилеми околу тоа кога да се стартува. Майк Орам, стариот добар капетан, препорачуваш или понеделник, или четврток. Дури прогнозираш од и четврток може да биде и подобро времето, но, значи, за вчера, но некако и нервозата беше присутна, па Игор сакаше што побрзо да влезе во водите на каналот. Ова е центарот на Довер. Имаше еден видео бим од кој што се следеше токму во тие денови Европското првенство во атлетика, што се одржуваше во Барселона. Инако, гледате, типичен англиски град со онаа позната архитектура. Тука е музеот во кој што се сместени експонати кои говорат за минатото на овој град и за историјата на провинцијата Кент. Патрик Поповски и докторот Емил Угриновски на прошетка пред стартот, а еве веќе ова се моментите кога утрото околу 4 часот по наше време, 3 по англиско, се упативме кон пристаништето каде што не очекуваше бродчето и каде што го очекуваше стартот нашиот маратонец. Навистина беше вака некако гледката, би рекол, невообичаена, притискаше, нервозни бевме сите, што ли ќе се случи во таа темнина, требаше да стартува. Пристаништето мирно, бродчињата тука, нешто подоцна, доплови и бродот на Ленс Орам, а истовремено со нас, речиси, стигна и судијата, ја гледате, Ирен Вейкам, искусна, таа веќе 20 години ја има улогата на обсервер, а ова е последен договор меѓу Ленс и
судијата околу тоа по која траса ќе се оди, тие има информација, внатре имаше околу 6 монитори кои ја прикажуваа состојбата на каналот, тоа беа оние специјални компјутери, монитори кои се употребуваат во вакви ситуации, затоа што навигацијата е основна кога се оди во немирниот канал и кога се налетува на најразлични струи. Патрик Поповски беше задолжен да го подготви, да го измачка со оној китов вазелин нашиот маратонец, а она светелка беше на капата за да можеме да го контролираме во темнината каде се наоѓа. Бродчето застана на околу 100 метри од брегот. Игор мораше да се фрли, да доплива до брегот, а потоа на знакот од сирената од бродот да го почне своето пливање по Ла-Манш. Делницата по која што требаше да оди изнесуваше 32 километри. Меѓутоа, не секогаш се плива толку. Ова е автентична слика, не се случува ништо со вашите телевизори, во ред е све, меѓутоа ноќе е снимано. Да го кажам и тоа, дека и јас за прв пат зедов камера в раце, па за малер имаше и бранови, кога испловивме од пристаништето, па постојано летав од едната до другата страна на палубата и затоа дојде до тоа тресење, до немирна слика, но тоа е вообичаено во вакви ситуации, кога се оди на море, посебно кога се оди на каналот. Беше многу страшно кога испловивме и брановите доаѓа, удира во зидините од пристаништето, се враќа и настануваше тука како еден вриеш, па во еден момент помислихме дека бродчето отиде, а сгора на се, капетанот во тие моменти ни покажа каде се појасите за спасување, ние му се заблагодаривме и му рековме подобро да не ни требаат. Е, веќе, после 1 час и 15-20 минути пливање, се раздени, го видовте пред малку брегот, ги видовте оние познати бели карпи кај Довер, под нив се стартува, а во меѓувреме почнува оној вистински живот на каналот, раздвиженост, бродови, бродчиња од сите страни. Дента стартува уште 12 маратонци, интересно и тоа да го кажам, сите се откажа, осен нашиот Игор. Дури во текот на пливањето, оној што тргна пред на 7 час, го стигнавме после 1 час и 30 минути пливање. До првата половина од делницата, значи 10 милји или 16 километри, се беше во ред, тука имаше и поволна струја, имаше и северен ветер, значи дуваше од англискиот кон францускиот брег, па така некако удираше во грб. Меѓутоа, брановите, гледате, доаѓа од сите страни и оние подповршински струења беа многу изразени. Првиот дел го мина за 3 часа и 45 минути, што гарантираше за резултат под 8 часови. Меѓутоа, ќе видите, потоа дојдоа маките на нашиот маратонец. Овде се беше добро, имаше во броевме 64 завесла и во една минута, што е добро. Инаку, да не испуштам да кажам, дека во текот на пливањето тој имаше, кога ќе се земе просек, 50 завесла и во една минута, зашто од овие 64 подоста падна на 55, на 50, па на 43 завесла и просек 50 во минута, ќе излезе дека имало околу 40.000 завесла и во текот на пливањето. И поради тоа му се појавија рани под мишките по завршувањето на трката, исто така и на вратот. Тоа беше од водата. Ја видовте судиката, та секогаш излегуваше тука, кога му дававме од оние освежителни напици и енергенци, за да проконтролира што му дававме, а ние му дававме обично
чаеви, подоста бараше, бидејќи водата беше студена меѓу 16 и 17 степени, топол чај. И го загревавме, му го дававме тој чај, а потоа и сопругата на капетанот Ленс правеше една специјална каша за така да ја подигне свежината кај нашиот маратонец. И ја мешаше со вода, со вкусна јагода и продолжи тоа да го пие до крајот и така доста му користеше. Видовте пред тоа една книга, тоа е слушав записникот што го водеше судијата Ирен. Реков таа постојано контролираше и го запишуваше секој момент кога му дававме освежување на нашиот маратонец. Галебите без проблеми, мирно тука слетуваа покрај Игор. Ана Маки беше тој. Тој влезе во борба со каналот. Догубина, реков на почетокот за овие маратонци, велат си поигруваат со својата судбина, но предизвикот е голем. Желбата да се преплива Ламанше е нешто што постојано е присутно кај маратонците, а тоа кој ќе се оствари, доаѓа до опуштање. Е, сега да го кажам и тоа, дека по половина